Премиерот Зоран Заев не ги коментира барањата на преседателот на ВМРО ДПМН Христијан Мицковски. Ке чека изворно од него да ги слушне утре вечер на средбата на која, како што најави, ќе разговараат како за спроведување на фер преседателски избори, така и за реформските закони и идното функционирање на СЈО. Јас ќе почекам денот да ја видам утре кои се барањата, ќе ги соопшам и нашите, сите заедно, како одговорности. На сите политичари и политички партии ќе разговараме. Деталите преорането не би ги коментирали. Мицковски во интервју пред два дена рече дека на средбата ќе истакне дека специјалната обвинителка Катица Јанева не ја оправда дадената доверба, како и тоа дека е потребна лустрација на сите политичари во изминативе три децении и утврдување на потеклото на нивниот имот. За формата на средбата заевели нема потреба од лидерска средба во поширок состав. Ова не е потреба од некој си формат на повеќе политички партии за кој што се разговара за други теми. Мене ми е значајно да разговараме за предстојните председателски избори, за интеграцијскиот процес на нашата земја, заради тоа што дури и НАТО не е завршено се уште, следува ратификацијата, да направиме се што можеме да направиме да успееме во јуни, да го добиеме конечно датумот за преговори и отварањето на поглавјата со Европската Унија. Тоа се важни работи. И јас буквално разговарам како премиер и председател на најголемата политичка партија со шефот на опозицијата токму на тие теми. Инаку Заев денес учествуваше на традиционалниот марш на форумот на жени на СДСМ под мотото «Еднакви можеме». Тој пред своите сопартијки и гости порача дека жените се клучни во напредокот на државата и незините евроатлантски аспирации и дека ќе продолжи да биде дел од ваквите маршеви се додека не се постигне еднаквост меѓу жените и мажите.